Почна аплицирањето за субвенции за произведено и продадено млеко за периодот од мај до септември оваа година. Висината на субвенцијата за овчо и за козјо млеко изнесува 4,5 динари по литар, а за кравјото млеко е 3,5 динари по литар. Од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој денеска информираа дека млекопроизводителите може да ги поднесат барањата електронски најдоцна до 5 ноември. До 5 ноември е и рокот за поднесување на барање за субвенции за амортизирани носилки и заклани во регистрираните кланични капацитети во периодот мај-септември оваа година. Висината на поддршката за оваа мерка е 125 денари за заклани и предадени носилки. Сите кои имаат произведено и предадено млеко од мај до септември оваа година или во истиот период имаат одгледани или заклани носилки, од денеска до 5 ноември ќе можат своите барања да ги достават со најавување на веб страницата на агенцијата на полето директни плаќања, односно е-барања. Откако ќе пристапат во системот, ќе можат да го креираат електронското барање. Овие фармери кои не можат сами да ги креираат е-барањата или имаат потреба од помош за креирање на барањата, може да се обратат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство или пак во Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделието, појаснуваат од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој.